Денес, 7 септември, денот на ослободувањето на општина Кавадарци, го обележуваме по 72-ри пат и во таа чест сакам на сите граѓани на општина Кавадарци да им го честитам општинскиот празник и да им пожелам многу среќа, здравје и успех во животот. Вечерва се одржува едно друго одбележување по повод 25 години од прогласувањето на самостојна и независна Република Македонија. По тој повод се организираат прием и свечена седница во парламентот, како и свечена академија во Македонскиот народен театар под покровителство на претседателот на парламентот господинот Велјановски и претседателот на Република Македонија господинот Иванов. Да потсетам, бев избран на првите парламентарни избори заедно со господинот Стојан Андов и Петар Ѓорѓиев од граѓаните на Кавадарци во првиот состав на парламентот и по тој повод вечерва со такво својство ќе учествувам на овие две одбележувања на државноста на Република Македонија. Неодменливо е да се постави една споредбена паралела на тогашниот прв состав на парламентот и сегашниот, односно идниот парламент во Република Македонија и веднаш е констатацијата дека поголема парламентарна демократија и неминовно единство на сите пратеници по однос на националните интереси е неопходност и во парламентот и во Република Македонија. Претстојните предвремени парламентарни избори, фер и демократски, се голема шанса како да се надмине политичката криза во Република Македонија, но во исто време да со поголема парламентарна демократија и толеранција, со поголемо единство на сите чинители и политички субјекти во составот и учество на идниот парламент, да преку една правилна, според уставното уредување, положба на надлежности на парламентот спрема владата, парламентот одлучува за вистинските интереси на граѓаните на Република Македонија, односно и на граѓаните од општина Кавадарци. Сакам на сите граѓани на Република Македонија да им го честитам 8 септември, денот на самостојноста и независноста на Република Македонија.